Специјалната обвинителка Катица Јанева трет ден ја нема во јавноста да ја објасни својата улога во случајот Рикет, единствено денеска го информирала СЈАО, дека отворила боледување од 16 јули, ден по аферата во која и беше одземен мобилниот телефон. Од што боледува обвинителката информации нема. Телевизија Алсат објави дека пред неколку недели врз неа се спровела хирурска интервенција за намалување на желудникот за да почне процедура за слабење, но оваа операција не се поврзува со боледувањето. Во меѓувреме одземениот мобилен телефон од Јанева се уште се вештачи, а таа се уште не е повикана да даде исказ. Дел од правниците очекуваа транспарентна истрага од обвинителството за организиран криминал, особено што се работи, како што велат, за личност на која и беше доверена правдата, но велат, во секој случај тоа не треба да се одрази на предметите што ги работи СЈАО. Евентуално незаконито однесување или кривично дело од страна на специјалниот јавен обвинител не значи автоматски и амнестирање на стореното кривично дело на осумничениот или обвинетите во предметите на СЈАО, доколку доказите кои се во предметите се вистински и валидни, а тоа ќе го оцени и процени судот, не ги пере од одговорност, не ги амнестира од одговорност другите обвинети и осумничени поради незаконито действие на изнуда, уцена или влијание на јавниот обвинител. По изјавата на премиерот Зоран Заев, дека му се обратили уценувани бизнисмени, Русковска за Канал 5 потврди дека тој ја известил, а по неизин совет рекетираниот сведок поднел кривична пријава. Во меѓувреме и други лица, потврдуваат од обвинителството, пријавиле дека биле мета на обид за рекет. Во текот на предистражната постапка, до надлежниот јавен обвинител се обратија и други лица, кои тврдеа дека имало обид за изнуда на поголем износ на парични средства. Надлежниот јавен обвинител, што постапува во предметот, ги презема сите необходни мерки што се во негова надлежност во насока на расветлување на наводите на овие лица. Во рамки на истрагата се виштачат и останатите докази одземени при претресите во канцеларијата на Буки 13 во 1 ТВ, неговиот дом и домот на Зоки Кичеец.